Се што вчера понуди премиерот пред два дена е диаметрално спротивна на политиките кои што премиерот ги води. Именно се залага во своите неколку точки за департизација. Тоа што сега се случува во институциите е целосна партизација. Се назначуваат луѓе само по партиска основа и те кои што припаѓаат на друг политички субјект или се преместуваат, или се деградираат, па дури и се преместуваат на работа во други градови. Понатаму гледаме дека најавата за борба со корупција, криминал, со неправилности во работата, за жал е само најава и тоа селективна. Премиерот не се грижи за тоа како се однесуваат неговите најблиски соработници, очигледно правејќи престапи на многу нивоа, и ние за тоа ја запознавме јавноста во изминатиот период. Понатаму зборува за некаков напредок на земјата, не гледаме ниту еден чекор со кој што се обезбедува идниот напредок на земја во рамките на евроинтегративниот процес. Во таа смисла, ние сме целосно посветени како партија на напредокот на државата и можеме и сакаме да разговараме за секој кој што има искрени намери и кој што има навистина вистинска работа. Не веруваме во овој момент, ниту па гледаме дека ВМРО-ДПМН има чесни намери во понудата за соработка. Сметаме дека е тоа само понуда да се обезбеди партнер за да поминат некои нивни теснопартиски или лични интереси.